Poštovani gledači, od večerva go započnuvam televizijskiот проект насловен Словенија македонскиот катапулт за НАТО и Европска унија. Имајќи фактот дека Република Словенија од 1 јануари е председавач на Европската комисија и голем пријател на Република Македонија која очекуваме во нејзиниот мандат Македонија да стане целосно членка на НАТО и да ги добие датумот за преговор. По тој повод вечерва го започнувам проектот со шефот на дипломатијата господин Димитри Рупел, кој е на попатување во Република Македонија за Косово и во ексклузивна можност го реализираме ова интервју. Господин Рупел, најпрво благодарам што повторно сме заедно, бидејќи со вас во Словенија реализирав интервју, речи си пред неколку години наназад. Задоволство е да се биде во друштво со калибарот тако профил како што сте вие политичар, кој ги познава добро приликите. Насловот на мојот проект е, како што слушнавте, Словенија, македонскиот катапулт во НАТО и ЕУ. Може ли така да го очекува? Дарвин, добро вечер на вас и на вашите гледачи, односно слушатели. Многу ме радува што ноќеска сум во Скопје и ме радува што можеме да разговараме со највисоките представници на македонскиот политички живот. Првин сакам да кажам дека Словенија е сојузник и пријател на Македонија. Ако може Словенија нешто да помогне, ако постојат можности Словенија да влијае на одлуките или во НАТО, или во Европската унија, тоа ќе се случи. Ако може Словенија да одлучува за идната судбина на Македонија, тешко можам да кажам такво нешто. Се разбира, мислам дека Македонија се наоѓа на одреден крстопат од кој води патот во Европска унија во секој случај и во НАТО најверојатно во секој случај. Но не знаеме колку време и со какви компликации ќе биде поврзан тој пат. Словенија со еден збор ќе помага тој пат да биде што пократок. Европската унија сега е во состојба кога може да се занимава и со проширувањето со својата иднина повеќе од кога дае. Затоа што токму сме на претходниот совет донесовме одлука за нова спогодба. Таа спогодба ќе ги прекине одредена стагнација која што траеше две години, односно и подолго, кога всушност и не се знаеше што ќе биде. Имам некои податоци кои се разбира се загрижувачки, но имам и податоци кои развеселуваат. Така што можам да кажам дека идниот пат се уште несигурен. Но како што кажав, Словенија ќе влијае на тоа, тој пат да се олесни и позитивните елементи да преовладуваат врз негативните. Ги спомнавте тие негативните. Ја би ве замолил информации што рековте. Убаво е во ова време да не ги сообштите, додека време да ги коригираме или да се коригираме. Можете да ги сообштите? Видете, во политиката има многу простувања. Има и многу полусериозни и полуточни информации. Државниците, политичарите често немаат многу време да се продлабочат и затоа често имаме работа со озборувања, со полусериозни и полувистински информации. Нешто такво се случува и врска со Македонија, така што, например, неодамна се прошири веста дека во Македонија во минатата година имало многу неоправдани кадровски промени. Ние се интересиравме и констатиравме дека таа информација не е вистинска. Потоа, например, меѓу информациите кои кружат,
се информациите за политичкиот систем, односно за односите во парламентот во Македонија. Мене тие односи не ми се чинат проблематични, но се разбира некои што тие проблеми што ги што постојат ги потенцира, ги надува, што не е праведно според мене. Словенија се обидува, ако зборувам за Македонија, да расчисти некои поемови, да дигне магла, да ја расчисти маглата и прашината кој што овде и онде се подига. Дали ќе бидеме успешни или не знам, но во секој случај сега, значи од 1 јануари натаму, ќе имаме повеќе можности да учествуваме во европските расправи, ќе имаме повеќе можности да ја толкуваме вистината, да ја објаснуваме вистината.